jste už naše tri golemi šanci, među njih finalizirán penál na Borče Manecky. Verojatno i srekata im go svrte grobotna by to ocení. Vedna še reagirá Jakub Beriša, centrira Razmovský 1-1. Najdobro to što moje čeda mu se slučí na Pelister je brzo da izravni jedan na identičen način со центарството десната страна по земја и реализација на втора статива каде што напаѓачот е Пелистер израмнува. Се отвора на преворот во Битола и ќе гледаме добар фудбал во преостанатите три четвртини. Ја гледате репетицијата, центарството десната страна на Јакуб Бериша, Размовски оставен сам на втора статива, рутински ја смести топката во мрежата на...